За поголемиот број општини и за градот Скопје, успешноста на изборите зависи од вториот круг. Утре и задутре ќе се гласа за градоначалник во 44 општини плюс во главниот град. СДСМ има кандидати во 31 општина, ВМРО-ДПМН е во 25, ДУИ во 14, Алијанса Алтернатива во 7, БЕСА во 2, по еден кандидат имаат ГРОМ, ЛДП, ДОМ, ТМРО и ДПА, а учествуваат и 5 независни кандидати. Очекувано централната битка ќе се бие во центарот на државата меѓу Петре Шилегов и Данела Арсовска. Двете ривалски партии, СДСМ и ВМРО-ДПМН, барајќи поддршка на локално ниво, побараа гласачите да се определат за проевропска политика или за предвремени парламентарни избори. Освен во Скопје, овие две најголеми партии ќе имаат градоначалнички дуели во 22 општини. Партиите се особено концентрирани на општина Центар, каде Горан Герасимовски настојува да ја одржи коалицијата на СДСМ на власт, а предизвикувача Наташа Котлар-Трајкова од коалицијата на ВМРО-ДПМН. Во Битола има слична ситуација. Христо Кондовски е нов кандидат со кој СДСМ настојува да ја задржи општинската власт, додека ВМРО-ДПМН се обидува да ја преземе со Тони Конјановски. Во Охрид, двајцата кандидати имаа над 42% од гласовите во првиот круг. Пратеникот Кирил Пецаков е адутот на опозицијската партија, додека владеачката повторно го кандидира Константин Георгиевски. Владеачката СДСМ на локално ниво има противници и меѓу коалицијските партнери на централно ниво. Во Арачиново, на актуелната градоначалничка Миликија Халими, против кандидати е Ридван Ибраими од ДУИ. СДСМ и ДУИ се противници и во Долнени и Чашка, а во Шуто Оризари се определија за Ферат Асан, додека ЛДП и Домко кандидира актуелниот Курто Дудуш. Двајца поранешни градоначалници од СДСМ сега им се против кандидати. Едниот Максим Димитриевски се уште ја води општина Куманово, но се кандидираше со поддршка на група избирачи, додека партијата застана зад Оливер Илиевски. Другиот е Стефчо Јакимовски, формираше собствена партија ГРОМ и со години е во коалиција со ВМРО-ДПМН. Во општината во која традиционално победувале лево ориентираните политичари, СДСМ го кандидира Душко Весковски. Големи очекувања има и во политичкиот блок на албанците. Тетово е од огромно значење за двете владеачки партии. ДУИ сака да го задржи со Теута Арифи, а БЕСА со лидерот Билјал Касами овој пат да го освои. ДУИ и Алијанс Алтернатива ќе се соочат во 7 општини. За двете партии од особено значење е Гостивар, каде во трка се двајца искусни градоначалници, поранешниот Невзат Бејта и сегашниот Арбен Таравари. Жестока кампања имаше и за Струга, Чаир, Боговиње, Врапчиште, Теарце и Дебар. Само во две општини ќе има соочување на кандидати од различни етнички заедници, Кичево и Барвеница. Во Кичево актуелниот Фатмир Дехари од ДУИ, за противник го има Александар Јовановски од ВМРО-ДПМН. Во вториот круг гласовите се бројат од нула. Победник е кандидатот со поголем број гласови.